Младинската работа во нашата земја сѐ уште не е регулирана со законска рамка. Доколку би се регулирала, младите полесно ќе најдат работа која ќе им овозможи самостојно да се финансираат, а во исто време да не го запоставуваат образовниот процес. Секоја идеја за тоа како да се стандардизира младинската работа, кој е младински работник, односно работник со млади, ќе помогне тоа полесно да се регулира, вели Драгана Митровиќ од Штипскиот младински клуб. Тоа собираме искуства од секаде каде што можеме да обезбедиме, за да можеме да обезбедиме процес кој што ќе биде што е можно поширок, ќе ги вклучи сите засегнати страни и ќе обезбеди насоки за оној формален процес кога би требало да дојде до признавање, односно некакво стандардизирање на младинската работа во Македонија, кое што би обезбедило квалитет во младинската работа. Младинскиот клуб од Штип и Советот на млади при општина Штип во соработка со коалицијата Сега организираа две дискусии со младите штипјани на тема како до признавање на младинската работа, со цел да го слушнат мислењето и идеите на младите. Овој проект е поддржан од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност преку програмата Еразмус Плус.